Грејната сезона веќе ни започна, а со грејната сезона започнуваат и оние проблеми на граѓаните кога се во прашање чистењето на оџаците и интервенцијата на противпожарната служба во Битола. Ете затоа токму на почетокот на грејната сезона ќе ги предупредиме, односно еве ќе кажеме каде треба да посветат внимание граѓаните и кои се оние препораки кои што еве вие им ги давате. На жалост една од причинителите за настанување на пожари на објектите во зимскиот период се токму неисчистените грејни тела, наша неисчистените оџаци. Ова е феномен кој што е нормален, мислам по знак на водноци нормален, за тоа што најголемите пожари не повеќето се од страна на неисчистените оџаци, потоа прекомерното оптеретување на електричната инсталација, а со тој грејните тела. Значи, доаѓаме во еден период каде што во однос на останатите, значи сите интервенции кои што ги работат пожарникарите се опасни и ризични. Али ова е малце поспецифичен, за тоа што се пожари каде што имаме директно обекти на индивидуат, значи на граѓанин. На самиот почеток на оваа грејна сезона треба да имаме еден во предвид дека не случајно оџачарството е комунална дејност. Значи, е комунална. А што ми е комунална дејност, тогаш треба истото да се одржува и да се негува и да се превенира. На жалост, кај нас ова мерка, ова комунална мерка е исклучиво препуштена на индивидуата. А која регулира? Значи, која регулира исправноста, потребата, законската регулира, тоа се исклучиво локалната самоуправа, комуналните инспектори и Дирекцијата за заштита и спасување преку нивниот инспекторијат за заштита и спасување. Значи, тоа се институциите кои што треба да вршат контрола. Ситуацијата на теренот кај нас во Битола и не само во Битола, е во цела држава, е исклучиво на индивидуален пристап. Значи, колку такви интервенции во текот на грејна сезона има во противпожарната служба? Вако сега во период ноември-март имаме условно 200 интервенции, 130-140 се на оџаците. Значи, две третини од интервенциите да во овој период се исклучува на објектите како причина нечистен оџак или оптеретување на електричната инсталација. Се сеќавате ли, памете ли Битола еве некоја несреќен случај, да кажам, кој што токму настанал од запален оџак, еве кој што можете да го издвоите и да служи како една препорака за граѓаните да ги почитуваат сите правила кои што треба. Голем проблем во делот на оџачарството, нечистените оџаци се на нечистените оџаци на индивидуалните објекти, односно на колективните објекти. Знаете, некој колективен објект од 4, 5, 6 врата живеат од еден број на граѓани, значи семејства, тој колективен објект пред 10-тина, може би 12 години бил имало инсталирана парна инсталација, па тоа парна инсталација, како што знаеме сите општо познато во Битола, уопште не ни не работи, исклучок на еден до два објекте. Каде што граѓаните после тоа сами преземаат своји мерки, каде што нормално за да дојде до затоплување ги употребуваат тие оџаци. Проблемот е тоа што самиот оџак како оџак треба редовно да се одржува. Ние се доаѓаме во ситуација каде прошлата година, значи имаше прошлата година, мисля, че на ја на улицата, точно не е битно кој број, каде што дојде малтене до експлозија на оџакот. Зошто? За тоа што од неквалитетното согорување на самиот оџак, од неквалитетното материјал, грејен материјал, доаѓа до наслоги, значи јаглен моноксид во тврда состојба. Тој јаглен моноксид во тврда состојба, кога ќе дојде до негово палење, неговата температура на развивање е 1000 степени. Значи, може замислите која е таа температура во мал квадрати. Тоа што обично оџаците, мислам да речеме кај колективните се димензија 400 мм на 400 мм или фи 300-400-500. Значи, на мал простор имаме голема количина на топлотна маса, значи температура, каде што едноставно таз големена температура, не му простанува ништо друго него дојде до експлозија. Значи, тоа е посебно во Битола, посебна опасност представуваат колективните стамбени згради кои што ги користат. Има друг еден проблем, феномен, каде што граѓаните
Сви мислам дека не знање. Знање, каде што оджаците ги приключува директно во инсталацијата за во инсталацијата за проветрување. Кои што тие инсталации за проветрување максимално зависи од димензијата се 10 на 10, а он го приключува грејно тело и нормално доаѓа до зачадување. Потоа доаѓа до проширување и излегување на тој чат, затоа што тој чат мора некаде да излезе. До несакани последици, појава на мирис на јаглемоносик и самата стамена. Значи, тоа е еден проблем кој што мора градот, мора преку институциите тоа да се го реши.